Голмот Антонио Столевски е вистински специјалист за бараш натпревари. 24-годишниот прилепчанец трет бараш меч во низа решава, но последниот е за историја на Шкендија Рачиново и влез во Прва лига. Шкендија Рачиново го доби бараш дуелот со Пелистер и обезбеди историски влез во елитата. Пелистер испадна во Втора лига. А најголемите заслуги одат за Столевски, кој успеа да одбрани пет пенали на самиот меч. Столевски првиот бараш меч го доби со матичниот клуб Повода против Куманово за опстанок во Втора лига. Вториот бараш меч беше со Слога Виница против Преспа за влез во Втора лига, а третиот како голман на Шкенди Рачиново се истакна како вистински пантер и обезбеди историја со тимот од Рачиново. Мене ми е овој трет натпревар со ред во овие три години. Првиот бараш натпревар ми беше со мојот матичен клуб Победа, кој го игравме со Куманово и тој беше доста возбудлив натпревар. И тогаш бев капитен на екипата. Исто така имав голема заслуга на тој бараш со Куманово. Втор бараш ми беше со екипата на Слога Виница, кој игравме против екипата на Преспа, исто така го добивме тој бараш. Али може да се каже дека од овие три баражи, дека овој ми беше еден од повозбудливите баражи, кој имав доста многу работа и обезбедив овој клуб да биде во првата македонска фудбалска лига. Столевски вели дека не е лесно да се одбранат пет пенали на ваков тежок натпревар. Не е лесно толку да се одбрана пет пенали на ваков тежок натпревар и на вакви доста тешки играчи кои се квалитетни, искусни, има неколку репрезентативци, не беше толку лесно да се стигне до тоа да се одбранат пет пенали. Голманот Столевски вели дека заслугата е на целиот тим за овој голем историски успех. Чувството е феноменално да бидеш на ваков натпревар херој, но јас ќе кажам дека ова не е само заслуга моја, ова е заслуга на целата моја екипа, на цел стручен штаб, кој дојдовме до ова цел, кој се боревме цела сезона да бидеме во таа прва македонска фудбалска лига. Херојот на голот на Шкенди Рачиново вели дека од првиот ден одлично бил прифатен во тимот. Дополнува оти се надева дека ќе ја продолжи соработката со тимот од Рачиново. Па се надевам дека ќе продолжам со соработка на овој клуб. Ми се допадна многу тоа како сум примен тука уште од првиот ден. Без разлика дека е клубот Шкендија Рачиново или било што, можам да му кажам на нашите љубители на овој клуб дека ќе продолжиме да редиме заедно успеси. Сонот на Столевски е да заигра за репрезентацијата на Македонија, нешто кон што цели како перспективен голман. Па добро, можам да кажам дека мојот омилен идол е од фудбалскиот клуб Милан, Майк Мајгнан. Целта и сон ми е да обезбедам место во македонската репрезентација. Еден мој сон, исто така. Порака на навивачите му посакувам да продолжат да го бодрат овој клуб, пошто заслужува и дојдовме до оваа историја која сакаат тие. Се виде на вчерашното славје како овие луѓе го сакаат фудбалот и колку емоции имаше на овој натпревар. И мислам дека заслужуваат уште поголеми успеси. Шкенди Рачиново за прв пат следната сезона ќе игра во Првата лига, а најголемите заслуги одат токму за голманот Антонио Столевски.